повнимателно со медиумите кои објавуваат текстови без наведено авторство. Ширењето на бесплатни информации преку интернетот, секој да може да биде новинар, донесе и свои потешкотии. Секој ден има сѐ повеќе медиуми кои се без уредници и редакции кои функционираат по принципот „еден човек што работи од дома“. Ова стана честа појава и во земјава, прашање за кои се заинтересираа и новинарските здруженија. Дел од овие медиуми се без јасна структура, без импресум и често текстовите се потпишуваат со „администратор“. Ваквото функционирање ги валка професионалните медиуми и ја намалува довербата на јавноста. ЗНМ и Советот за етика изготвија регистар на професионални онлајн медиуми како обид за подобрување на ситуацијата. Ќе се следи дали медиумите што се дел од регистарот работат според стандардите и принципите или не. За значењето на професионални онлајн медиуми говори фактот дека 75,9% од населението во Северна Македонија користи интернет. Оттука, многу е важно медиумите да имаат стандарди кои ќе придонесат за образование на општеството. За повеќе информации прочитајте на веб страницата kriting.mk.